Ноќно мокрење во детската возраст. Во детската возраст, ноќното мокрење представува многу чест проблем. Енуреза е најчест облик на примарно ноќно мокрење кај здрави деца после петата година. Според податоци од литературата, на возраст од 5 години секое четврто дете има енуреза, а при тргнување на училиште секое десето има ноќно мокрење. Кај децата со енуреза, функцијата на бешиката е нормална, празнењето на бешиката е комплетно и се случува без волја на детето во ноќните часови. Во текот на денот детето е суво и нема уринарни инфекции. Причини за ноќно мокрење. Најзначајни причини се генетски фактори, цврст сон, зголемено создавање мокрача во текот на сонот или релативно мал капацитет на бешиката. Доколку двајцата родители имале ноќно мокрење, веројатноста нивните деца да го имаат истото е дури 75%. Кај голем дел од децата има зголемено